Како се наближува туристичката сезона, за која сѐ поизвесно е дека ќе биде тешка како и ланската, поради ситуацијата со ковид-19, од туристичкиот сектор бараат итна дипломатска офанзива преку Министерството за надворешни работи во земјите кои традиционално носат најмногу гости во Северна Македонија. Тоа велат се Холандија, Белгија, Турција, Полска, скандинавските држави и неколку други. Тука предлагаме да се искомуницираат партнерите кои што традиционално имаат чартер летови за Македонија, земјите ви ги кажав претходно кои се, и на истите да им се дадат позитивни сигнали, да се уверат дека Македонија е безбедна туристичка земја, дека ги почитува мерките за превенција од пандемијата и дека административните бариери за добивање на субвенции ќе бидат отстранети. Предлагаат државата да додели специјални средства на туроператорите кои би можеле да донесат туристи во вакви услови. Да сите туристи кои што доаѓаат организирано преку чартер или чартер автобуси во Македонија да добијат бесплатни ПЦР тестови, пунктови да се направат на туристичките места, низ хотелите, низ аеродромите и така натаму. Можеби вакцини да понудиме за луѓето кои што ќе доаѓаат, еден вид и здравствен туризам. Доволно е и ПЦР тестот на заминување да е бесплатен за странскиве туристи, бидејќи 50 евра, зошто да не, еден ден плюс или два дена плюс ќе останат во Македонија наместо да платат за ПЦР тестот. Владата најави веќе 60.000 бесплатни ПЦР тестови за оние туристи кои ќе дојдат. Професорот на Факултетот за туризам во Охрид Зоран Тунтев вели дека земјава мора да реагира адекватно за да се наметне на туристичката мапа. Со токму оние производи со кои досега бевме познати, ама и да пледираме кон сигурно патување, кон чиста дестинација. Стратегијата по мене треба да оди на доминација на културното богатство. Час поскоро, велат, треба да почне да се реагира и да се носат одлуки. Веќе доцниме, алармот е веќе вклучен. Доколку во престојниот период од недела-две ова не се случи, под знак прашалник се доведува целата туристичка сезона во нашата земја. Со цел подигнување на свесноста за безбедно патување и туристичките потенцијали кои што земјава ги поседува, Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот отпочна медиумска кампања во шест држави од регионот, насловена како „Безбедно како дома“. Идејата, велат, е да им се укаже на потенцијалните гости дека успешно се имплементираат протоколите за безбедност и превенција од коронавирусот. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.